помало возило за интервенции во урбана средина. Потреба од вакво возило има Штипската противпожарна единица, која се соочува со проблеми во гасењето на пожари поради отежното движење низ улиците во градот со погабаритните цистерни поради паркираните возила. Брзата интервенција во вакви случаи значи предност за спречување на поголеми последици кои зад себе ги оставаат пожарите. Нашата ефикасност зависи од тоа дали навремено ќе стигнеме. Доколку стигнеме навремено, ние го скратуваме времето на излазак на нашите пожарникари од самата единица, а подоцна ако имаме запречени улици, тоа време се продолжува и настануваат поголеми штети. Тоа е евидентен проблем, не само во Штип, гледаме и во другите краишта на Македонија, затоа и нашата апел, односно нашето барање за некој вид помало возило, каде што полесно ќе се справиме по нашите тесни улички. Тоа ќе биде многу помобилно и полесно ќе стигнеме. Многу бројните пожари зависат од тоа колку на време стигнеме. Значи, самата интервенција. Во многу случаи, кога треба да се интервенира со возила на територијалната противпожарна единица, се затворени и влезовите на објектите каде треба да се гаси пожар. Оттука апелот на надлежните до возачите е. Еден апел до возачите да паркираат на соодветните места предвидени за тоа, прилазите до зградите да не ги зафаќаат со возила, бидејќи сето тоа ја забавува нашата работа и, пак ќе кажам, времето на интервенција ни го зголемува. Последната донација на Штипската противпожарна единица од Дирекцијата за заштита и спасување е возило за гасење на шумски пожари. Во текот на зимскиот период актуелни се интервенциите на запалени оџаци. Неделава од шест штипските пожарникари интервенирале на четири вакви пожари во градот.